Задзвони звончето. Заврши последниот час, а со тоа и учебната година. Дел од учениците оваа година ја поминаа со учебници исто како и претходната, додека останатите учебниците ги добија пред крајот на годината. Денеска го посетивме основното училиште Никола Вапцаров и разговаравме со оделенската наставничка Невенка Дончевска, за чии ученици оваа година беше полна со наставни и воннаставни активности, во кои беа вклучени и родителите. Денеска со учениците си посакавме среќен летен распуст и со желба и наредната учебна година да ни биде успешна како што ни беше оваа учебна година. И денеска децата добија и дипломи, беа наградени со дипломи, заради успешно завршената учебна година, секој ученик си доби диплома како мотив за да продолжат и понатаму да бидат успешни ученици како што беа и досега. Учебната година заврши, дали учениците има учебници? Да, има учебници во трето оделение. Учениците беа снабдени на време со учебници. Еве и сега им се поделени учебниците за наредната учебна година, тие веќе ги имаат учебниците и за четврто оделение. Последниот пример со учебникот по македонски јазик, кој учениците го добија на 10 дена пред крајот на учебната година, веројатно ќе се повтори од септември. Со оглед на тоа што според новата програма летово треба да се изработат учебници за трето и шесто оделение. За тие учебници, уверува министерот за образование Јетон Шакири, има автори. Некои од учебниците се во различна фаза од изработка и одобрување, но има рокови за жалби, за исправки. Сепак, тој се надава дека овој 1 септември ќе биде најдобриот 1 септември од сите досегашни, по подготвеност и достава на учебниците.